Ке ве замолам, колеги, ако може да не се дискутира од место, повелете. Благодарам, почитувана подпредседателки. Почитувани граѓани, денеска ова што го говориме е повторно доказ за апсурдниот начин на кој што оваа влада ги троши вашите пари. Дали било кој од вас, доколку нема средства за учебници на децата за да ги пушти на училиште, ќе поземи пари за да си купи кожна гарнитура за дома? Дали било кој од вас, доколку нема средства за лекарствата кои што му се потребни, ќе поземи пари за да си купи луксузна кола наместо пари за лекарствата? Дали било кој од вас, доколку му е потребен нов фрижидер или шпорет или било кој дел од домаќинството, ќе поземи пари за да си купи сараунд систем во дневната соба? Убедена сум дека никој од граѓаните на Република Македонија не го распределува сопствениот домашен буџет на таков начин. Ниту пак се позајмува за работи кои што не му се навистина неопходни. За жал, владата која што во ваше име ги троши вашите пари, со ваквите заложувања продолжи да покажува дека не е подготвена да работи во вашиот интерес. Самиот факт што буџетскиот дефицит за годинава, како што беше предвидено со ребалансот на буџетот, беше 190 милиони евра и беше предвидено дел или само 75 милиони евра да бидат покриени со овој заем од Deutsche Bank кој требаше да изнесува 250 милиони евра. 175 милиони евра од тој кредит требаше да се потрошат за исплата на еврообврзницата во јануари 2013 година и останатите 75 да се покрие дел од буџетската дупка. Значи тој кредит од 250 милиони евра немаше да биде доволен, а камоли сегашниот предлог од 75 милиони евра. Со него ниту ќе се отплатат, ќе се исплати еврообврзницата во јануари 2013, ниту пак ќе се покрие ни најмал дел од буџетскиот дефицит за годинава. Или со други зборови, владава не сакајќи да се скрати од своите лагодности, ќе треба до крајот на годината повторно од друго некое место да ве задолжи, за кој што долг повторно ќе треба да се плаќаат дополнителни камати. Она што е симптоматично е фактот дека оваа влада континуирано продолжува да функционира на таков начин. Наместо да искористам македонската да си ги спружи нозете колку што е долго чергичето, упорно трошат пари на споменици кои што во најмала рака не ми се потребни. Еве да не говорам за фонтаната, фонтана може би требаше во центарот на Скопје, ама сигурно не треба уште тие 15-20 споменици околу неа, посебно не споменикот на Тодор Александров во Кисела вода, за кој што потрошија дополнителни 350.000 евра. Трошат пари за нови автомобили модерни од 600.000 евра за потребите на Министерката за внатрешни работи, трошат огромни средства за економски промотори кои што не донесоа ни една странска инвестиција, а за основните потреби на буџетот, за да исплатат плати и пензии кои што се основна работа на владата, земаат кредит и ги задолжуваат сите идни генерации. Таквото функционирање доведе до фактот да 700 милиони евра долг се направи за само една година. 200 милиони евра се зема од кредитна линија за внимателност од ММФ, 130 милиони евра од Citibank и Deutsche Bank, 75 милиони евра од Deutsche Bank, 103 милиони евра од издавање државни записи од почетокот на годината до сега и така натаму и така натаму. Она што е жалното е што заради лошиот начин на водење на политиката на оваа влада и лошиот начин на распределба на овие средства, единствен резултат е пад на индустријското производство од 8,4% во првите 3 месеци од годинава и минимален раст од 3,3% лани. 3,0% раст на БДП за цела 2011 година, само 0,2% во последниот квартал лани и негативен прв квартал во 2012 година. Навистина, почитувани граѓани, сметам дека е максимално несериозно вакви задолжувања да се поддржуваат. И навистина не ми е јасно како луѓе во кои што седат овде, кои што ве убедувале
за време на изборите дека треба да гласате и дека ќе ја водат политиката во корист на вас, сега ќе гласаат за вакво едно задолжување кое што повторно ќе се потроши непродуктивно. Само колку за подсетување, да не останеме во заблуда дека нели континуирано се задолжувале сите влади, ќе ве подсетам дека во 2002 година владата на СДСМ наследила долг од 1 милиарда и 50 милиони евра. На крајот во 2006 година тој долг изнесувал 981 милион или е намален за скоро 100 милиони евра. За на крајот на 31.3.2012 надворешниот долг на Република Македонија да изнесува 1 милиарда и 528 милиони евра, почитувани граѓани. Со овој дополнителен заем ќе биде уште поголем. Значи, за само 6 години оваа влада успеала да го дуплира надворешниот долг на Република Македонија. Она што е жално е што за сите тие задолжувања не видовме подобрување на животот на граѓаните. Цените се покачени, со тие плати и пензии што се зголемени, што упорно ги трубат, не можеш да купиш ни пола од тоа што си можел да го купиш во 2006 година. Патиштата се раскопани, улиците не се асфалтирани, нови фекални атмосферски канализации нема, да не говорам за некои покрупни енергетски објекти кои што ќе доведат до намалување на цената на струјата. И покрај сето ова, и покрај сите укажувања не се подготвени во најмала рака да ги слушнат и позитивните проекти кои што опозицијата им ги нуди. Социјалдемократскиот сојуз излезе со низа на мерки кои што ќе придонесеа во голема мера да не мора сега да се задолжуваме дополнително и да отплаќаме непотребни кредити. Предложивме намалување на ставката стоки и услуги во буџетот за 10%, што во основниот буџет и фондовите би значила заштеда од 50 милиони евра. Или повеќе од половина од овој заем немаше да ни биде потребен. Предложивме да се вратат назад во земјата скапо платените, а воедно неефикасни економски промотори, бидејќи и така не носат странски инвестиции, а и покрај тоа што тие постојат, сепак премиерот заедно со цела свита од министри и советници се шета во Кина, во Санкт Петерсбург и по разни други дестинации за и тој да бара странски инвестиции. На толку барање странски инвестиции и потрошени пари за тоа тие патувања да се реализираат, жално е што немаме ни една голема странска инвестиција. И со враќање на овие економски инвеститори ќе се заштедеа огромна сума на средства заради кои што немаше да мора да земаме ваков заем од Deutsche Bank. Замрзнување на сите рекламни кампањи и промоции на владата и на јавните предпријатија во текот на 2012 година. Затоа мислам дека не треба да ви кажам која сума на пари ќе се заштеди. Свесни сте сите дека кога и да пуштите телевизија ви излегуваат некој тип на владина реклама, дали е од владата, дали е од министерство некоја. Огромни средства се потрошени и за снимање на тие реклами, меѓутоа и за плаќање на термините во кои што тие се емитуваат. Само да се скратат тие средства, ова задолжување во Deutsche Bank нема да ни биде потребно. Намалување на 30% на бројот на членови на управните одбори во јавните институции и предпријатија. Има огромна плејада на луѓе кои што се членови на управни и надзорни одбори во јавните предпријатија, зимаат паушал за тоа што седат во тие управни одбори, а фактичката состојба е дека јавните предпријатија ќе можат да функционираат и со половина од таа бројка на членови која што сега ја имаат. Да не говорам за клиничките центри во кои што се триплираше бројката на членови на управни одбори. И ништо од овие мерки на владата не беше прифатливо. Предложивме и нови дополнителни мерки од типот на воведување на законска обврска за владата и јавните предпријатија редовно, јавно да го објавуваат нивото на задолженост кон приватниот сектор. Државата да издава гаранции на фирмите кон кои имат долг доспеан повеќе од 15 дена. И така натаму, и така натаму. Жално е што наместо да прифати само еден дел од овие мерки и на тој начин да ги обезбеди средствата потребни за да функционира буџетот на Република Македонија, владата се одлучи дополнително да не задолжи со кредит за кој што ќе треба да плаќаме високи каматни стапки.